Новаци е една од општините која што најмногу заостанува во развојот од сите општини во Македонија. И тука не живеат исто граѓани како што живеат во главниот град, во мојата Струмица, во Битола, во Ресен, во Охрид, било каде. И навистина ова е недозволиво. Срамно е, септичката јама е тука, на 10 метри од него е бунарот за водата. Па дури и да е за миење. Тоа во 21. век не е дозволиво. Топлификацијата на Новаци и неколку околни населени места со краците што ќе се пуштат е важна работа. Тоа ќе значи заштеда на пари и ефтин енергент за секое домаќинство. Генерално, со рамномерниот регионален развој, наша тенденција е до 2020 година, секоја година да растат парите, да дојдат до 95 милиони евра годишно. Распределба по општините, најповеќе од тие пари да одат во руралните општини. Но она што е најважно за граѓаните на Новаци е да дадеме перспективи за подобра економска состојба. Ова е срцето на нашето земјоделие во Македонија. Сметајте на 100% поддршка од Зоран Заев, од вашата влада на Република Македонија и од вашиот парламент. Затоа на 29-ти сите здружено дотерани и знаете како, со пенкало. Со пенкало се случуваат промените и паѓаат режимите. Да гласаме за бројот 19, да гласаме за живот за сите во Новаци.